Почитувани, на погубната политика, како на централно, така и на локално ниво, и нема крај. СДС покажа дека освен задоволување на апетитите на своите најблиски, преку делење на тендери и урнисување на македонскиот идентитет, нема што друго да им понуди на граѓаните. По големото невреме, со кое беа уништени, речеси 300 хектари со најразлични култури, се чини дека локалната власт нема слух за маката на земјоделците. Веднаш после невремето, градоначалникот Јовановски со дел од локалната самуправа излезе на терен, каде што на земјоделците им даде ветување со вообичаената ке реторика. Но како и досега, на овие празни зборови им недостасуваат дела. Советничката група, предводена од ВМРО-ДПМН, излезе со барање за одржување на итна седница на која би се одлучило за целосно обештетување на земјоделците. Ваквото наше барање најде на негодување на локалната власт, која реши на вчерашната седница да стави посебна точка околу надминување на овој проблем. И не само што немаше итна седница, туку и оваа точка беше тргната од дневен ред. Со ова земјоделците, истите оние на кои им беа предизборно ветувани разноразни придобивки, беа оставени на милост и немилост во овие тешки времиња, кога поради невремето е доведена во прашање нивната екзистенција. Не е доволно Обштината со помош на Министерството за земјоделие да издвојат само средства за делумно решавање на овој проблем. Не е доволно Комисијата за проценка на штети да ја сработи својата работа, а земјоделците на крај да бидат заглавени низ правните процедури. Во никој случај нема да биде доволно истите да добијат обештетување од некои 10 до 20%. Истите треба и мора да бидат 100% обештетени. И мора што побрзо да се надмине овој проблем, затоа што со секој изминат ден штетата станува се поголема. Ова е време кога од Фондот за иновации се фрлаат милионски суми на новоформирани фирми близки до власта, време во кое не може да помине ден, а народот да не сведочи за некој скандал поврзан со Зоран Заев. Прилеп е на колена. Уништен е јавниот градски превоз, парковските површини, детските игралишта, уништено е се што вредеше, а СДС го наследи од предходната власт, предводена од ВМРО-ДПМН. Затоа, мора да се стави крај што поскоро на оваа погубна политика. И наместо да излегуваат со празни сообщенија од владеачката партија, да ги засукаат ракавите и конечно да почнат да ги решаваат проблемите на граѓаните. Благодарам.